Големак би била конкуренцијата. Бидејќи, што знам, мислам дека имаме доста талентирани политичари кои би можеле да добијат Оскар. Не би можел некој конкретно да издвојам, бидејќи се плашам дека ќе ми се налути некој друг. Навистина добро се трудат сите да бидат на некој начин искрени. Може би би издвоил некој девет градоначалник, може би последнава градоначалничка и цел овој собраќаен хаос што се случува во градов и овој прекрасен воздух што го дишеме. Може би, не знам, некако би ги издвоил нив за најголем Оскар. И тука се и нели, мислам, стварно е голема конкуренцијата. Министерство за образование, Министерство за здравство, случаи онкологии, судство и сите тие работи, мислам дека ќе има голема борба. Знаете, ние живееме во една ситуација на абсурд. Кафка кога би дошол сега да пишува и да го ставиме во некоја македонска институција, не знам, лупам, матично, човекот ќе рече ова е премногу и за мене. Мислам, ќе ја фрли тетрадката и ќе рече ова е премногу и за мене. Така да, ова е, не знам колку е хумор, колку е трагедија, колку е абсурд, но да, е, материјалот е сосема доволен за да има доста месо да се работи.